Општина Штип и оваа година е дел од програмата за општокорисна работа. Раководителот на секторот за јавни дејности Билјана Казанџиска на денешната пресконференција рече дека во оваа програма ќе бидат опфатени вкупно 10 невработени лица, а ќе работат со скратено работно време за период од 9 месеци. Право на учество во програмата имаат сите невработени лица. Работните позиции кои се опфатени со овој јавен оглас се однесуваат на ангажирање на образовни асистенти, пет извршители со завршено високо образование од областа на педагошките студии и сите наставни профили, педагогија, психологија и дефектологија, негователи во детски градинки, три извршители со завршено четиригодишно средно образование, негователи за потребата на Дневниот центар за деца со аутизам, два извршители, исто така со четиригодишно средно образование. Казанџиска додава дека за кандидатите кои ќе бидат избрани и вклучени во програмата општокорисна работа, предвиден е паричен надоместок во висина од 9000 денари месечно. Заинтересираните лица пријави за програмата може да поднесат во Агенцијата за вработување во Штип од 1 август до 14 август. Огласот ќе биде објавен на официјалната интернет страница на Општина Штип, на огласната табла во Агенцијата за вработување и во Центарот за социјални работи. Програмата за општокорисна работа се реализира врз основа на договорот за соработка меѓу Агенцијата за вработување, UNDP и Општина Штип.